Томи ќе ви објасни малце за трейдинг сега. Да, денеска направивме 33% профит на Тесла. Сега ќе ви кажам целата процедура од самиот старт на денот што се имаме објавено кај нас на Дискорд каналот. Прво нешто, на почеток пред отварање на берза, тука ги објавуваме левелите. Ставаме кои акции ни се на watch листа и главното движење на берзата, SPY и QQQ ги имаме у посебен дел тука од десната страна, сите тие се споделени со студентите. Еве Тесла како изгледаше пред отварање. Ова е некаде околу 3 часот попладне, пола сат пред отварање на берза. И сега, кога видов дека може да се отвори, тука пишувам кој контракт го имам точно отворено, на која цена го имам купено и после какви потези правам во врска со него. Ама генерално сакам да ви дадам мислење зошто го отворивме овој контракт. Значи, прво имавме, у последните денови имавме даунтренд на Тесла, после тоа имавме у премаркет задржување тука на 400, што е главен левел. После направи брейкаут, а нашата стратегија брейкаут и ретест, ако не следите некое време. Значи, брейкаут и ретест значи дека да пробие резистанс левел, што во овој случај е 414,5, сега ќе зумирам тука, Иван. 414,5, потоа има притисок од продавачите, пробува да спушта нагоре, но пак ја враќа цената над 414,5 и тука беше некаде моментот кога го отворивме контрактот. Кога гледате дека е у 5:25 минути. И после тоа целта ни е да видиме претходно каде имало зони на ликвидност, односно продавање, за да знаеме кога да земаме профит. И ако отвориме на дейли, ќе видите дека претходно има на 423, има највисока цена постигната од Тесла. Ако ја вратиме на 1 сат, имаме една полна свеќа, каде што на најглавните импулси на движење, тогаш најмногу ни се зголемува премиумот на контрактот, а премиумот е цената по која што можеме да го купиме или да го продадеме во моментот. И гледате дека тука го имаме купено за 526 долари, после тоа земаме профит на плюс 25%, тоа е првото кратење. И второто кратење, бидејќи се работи тука за day trade, а не го држиме кој знае колку време, чекаме само да ни стигне до price target, што ни е претходно утврдената цена, и тоа беше тука некаде 422,5. И тука направивме 33% профит и напишав дека сум all out, излегувам скроз од контрактот и го затворам и тоа е тоа за денот. Значи некои 2 сати по, 2 и пол часа по отварањето на берзата и тоа е тоа, one and done.